Добровечер. Во светски рамки се поинтензивна е полемиката помеѓу граѓанското општество и оние кои што пишувајќи ги процедурите за да ги уредат обврските на службите кои ја зголемуваат својата задача, а и се повеќе правото да навлегуваат во зоните кои што граѓанското општество се уште ги смета за важна или последна тенка црвена линија на одбрана на слободите и правата, поради зголемувањето на технологиите и новите платформи, таа војна веројатно нема да биде завршена во догледен период. Меѓутоа, линијата која раздвојува помеѓу обврската на службите да го сочуваат суверенитетот на собствените држави, да бидат навремени или побрзи од терористите и другите загрози за државата, се повеќе допира до едно суштинско прашање, дали тие всушност во името на таа борба се претворат во монструми кои можат, како системски чудовишта, неконтролирано да го проголтаат целото општество. На таа линија, во тој модерен тренд, конечно веќе година и пол, сосема јасно, по отворањето на вистината за Македонија, се наоѓа и Македонија. Очигледно закажа скоро целиот систем на контрола. Кога зборуваме за транспарентност, зборуваме за транспарентност до границата до која државата пропишала инструменти со кои ќе биде возможно да не се создаде таков монструм во срцето на службите. Ослушавме скоро се за записите. Опозицијата тврди дека се во прашање околу 20.000 македонски граѓани кои биле интензивно следени во своите телефонски комуникации. Но на што вчера го објави специјалното обвинителство во истрага која отпочнува насловена како Трезор и посветена пред се на економскиот криминал, односно на одлевањето буџетски пари во џебови на приватни компании, во заднина само го начна прашањето за кое допрва ќе треба да истражуваме. Дали од вчера по прв пат конечно дознаваме дека, освен се она што го знаевме во следењето на службите, дознаваме и дека алатките со кои што тие се користеле се надвор од секаква контрола. Во прашање е фамозниот Фин Фишер, од кој им се крева косата на глава на сите слободоумни граѓани, а кој пред се британците го продаваат исклучиво за владини институции. Вечерва на оваа тема разговарам со моите гости, Виса Радеми, добро вечер. Еса Трахич, добро вечер. Поранешен председател на комисијата која требаше по нешто од сето ова да следи за да денеска не бидеме шокирани на овој начин што всушност се случувало во срцето на Управата за безбедност и контраразузнавање, и мојата колешка Мери Јордановска, истражувач во БИРН и Призма. Добро вечер. Добро вечер. Мери, почнувам со вас. Проект Медиапедија и сосема без никакво знаење на јавноста одеднаш допираме до собствениците на македонските, некои од македонските медиуми. Тогаш занимлива приказната на еден начин, но ни споминато време сваќаме дека всушност тие исти компании се во срцето на проблемот за кој што денеска сакам да зборуваме, тоа е Управата за безбедност и контраразузнавање. Да, еден новинар би требало веднаш да му биде симптоматично ако компанија која се бави со продажба и купување за потребите на управата на вакви системи, во исто време може да биде и основач на медиуми. Но тоа дефинитивно потврдува дека во Македонија тој триаголник, бизнис, медиуми и служба, се вистинскиот триаголник кој веројатно Крвичниот законник го препознава како злосторничко зружение. Да, многу беше чудно ние кога почнахме да работиме Медиапедија, наидовме на фирмата Финзи, која што се јавуваше како собственик на фирмата основач на порталот Netpress. Порталот Netpress знаеме со каква политика се бави, пропагандистичка политика во полза на власта. Излезе името на Куста Крпач како директор на Финзи, меѓутоа во тоа време воопшто не ни помислувавме кое е тој и која е оваа компанија, бидејќи ја среќаваме првпат. Тогаш се обидовме да стапиме во контакт со него, бидејќи еден академски сликар, не беше чудно зашто би било во медиумскиот бизнис. Меѓутоа еве како што речи ти, од тие фирми, НВСП, Финзи, Ексико, понатаму се продлабочија и се јавија во една шема во која што испаѓа дека е многу повеќе од медиумски бизнис, туку се работи за големи сомнежи за перење пари, искористување на тие лица
преку други лица да се зацкријат вистинските собственици. За да ја отвориме оваа тема, предпоставувам дека приказната Фин Фишер допрва ќе биде прашање на истражување. Ние влегуваме во радарот на истражувачките мрежи меѓународни на една Citizen Lab при Универзитетот во Торонто, кој што првпат ни најавува во март 2013 година дека меѓу земјите кориснички на овој фамозен систем, кој што го нарекуваат непријателот на интернет или дигиталните платеници, се наоѓа и Македонија. Со оглед на тоа што тоа не е возможно да се разговара во парламентарните тела кои треба да ја следат работата на УБК, тоа не може да биде тајна, впрочем. Може да биде тајна за јавност, но не за оние кои мора да го но не за оние што треба да вршат контрола. Бидејќи јас веќе не можам ни да пратам колку набавки правило Министерството за внатрешни работи и УБК за опрема, и во реите тоа јавноста да не го знае. Мислам, и се станува збор за опрема која што е класифицирана, доверлива и седа тоа. Меѓутоа, затоа постои контрола и затоа постои парламентарно мнозинство кое што е составено од пратеници од различни партии кои што треба да извршат контрола. Ние тоа го немаме. И оттаму кога излезе и британската гама дека се наоѓа дека била посредникот во набавката на опрема за следење на интернет комуникации помеѓу Финзи и помеѓу МВР, тука мало чепкање низ интернет покажува која е всушност гама. Гама е компанија која што Guardian ја истражувал уште од 2010 година, 2012-2013, тоа е компанија со многу сомнително потекло, која што има фирма и на британските девствени острови и која што го прави најсофистицираниот софтвер за прислушување. Да се наоѓа на листата на Репортери без граници како непријател на интернетот и произведува софтвер кој што го следи секој очукување во едрено. Значи тоа е како вирус, тројански вирус кој што се вклучува во телефонот или на компјутерот и се следи понатаму се. Аудио, видео, движења, секој откуцување на буква. Значи буквално се, без тоа корисникот да го знае и е невозможно да се отстрани. Компанијата продава различни услуги во различни степени на влегување. Да. Египетската влада има имало понуда од страна на Гама, египетската влада, од околу 280.000 евра, во која што се вклучува софтверот, хардверот, тренингот, инсталацијата, дури и фри, бесплатен трајал период од 5 месеци. Колку да се влюбат, за египетската влада да си го искористи 5 месеци да се види тоа како функционира и понатаму за 280.000 евра тој се купува. Е, кај нас може да видат вчера од трезва како... Кај нас се малку повеќе видат ќе уделе преку друга фирма. Како изгледала целата набавка? Сад не е прв пат да гостувате во телевизиско студио, тоа почна да личи на жал на оние кои што треба да контролираат, кои својата немоќ единствено имаат прилика пред телевизиски екрани да ја соопштат. Но тој тип на наша безчувствителност во однос на комплетното запоставување на контролните механизми кои треба да ги остваруваат двете парламентарни комисии за следење... Безбедност и одбрана има можност во делот на буџетското трошење. Денеска гледаме дека кога не држевме до основното прашање, мора да е нешто длабоко сомнително, кога шефот на службата не сака ниту еднаш да се појави пред оние кои што треба да го испрашуваат, тогаш доаѓаме до ситуација во која кога пука на овој начин се обидуваме да собереме од тие конфети, да поврземе некаква приказна и евентуално со предпоставки да ни стане јасно за што всушност се работи. Значи, бидејќи јас имав таа привилегија да бидам член на тие комисии и во еден период и председател на тие комисии за следење на работата на службите, вие лоциравте година и датум 11 септември 2001 година, а морам да признам дека ние во Македонија бевме понапред, уште 99-та година кога сегашниот шеф на службата беше заменен шеф на служба, имаше купен опрема и од војното разузнавање го слушаше. Го правеше исто тоа, со тоа што тогашниот министер Љубе Бошковски ја расчисти таа работа, имаше кривична пријава, меѓутоа некоја заташка. И сега треба да разговараме во некоја друга емисија затоа што ова е материјал за 10 емисии последователни. Зошто на еден осведочен педофил, кој што бил кривишно и лежал во затвор, му дозволувате сега да биде воспитач во градинка. Вие на човек што слушал
и кој што под принуда на кривишна пријава го врати софтверот негде 2002-2003 година, не ме фаќајте за збор, меѓутоа тоа е за нека друга емисија. Она што јас сакам да го кажам, јас како член на комисија за безбедност и одбрана не се сложувам дека набавката на такви софистицирани средства е заштитена со тена. Дури во Соединетите Американски држави, кои што и по принцип имаат најмокните служби и во Израел, кога станува збор за даношни пари, мора до банка, до цент да се знае за што е. Се набава опрема за електронско следење за борба против тероризмот. Тоа што службата го злоупотребува, тоа е веќе неизин проблем и за тоа се одговара. Јас ќе ви кажам само еден детаљ. 2007 година, кога го усвојувавме буџетот за 2008 година на Комисија за безбедност и одбрана, каде што дел од обвинетите во овој случај тогаш беа на раководни позиции, прво шефот на службата нормално не се појавуваше, тој беше таинствен јалан. Меѓутоа тогашната министерка Јанкуловска и тогашниот претседател на комисијата Ѓорчев, сегашниот претседател на комисија за политички систем, проба и успеа, затоа што вулгарно, безобразно, арогантно однесување да не убедат дека се обидат да не убедат дека бидејќи го има мнозинството, дека набавката и 12 милиона евра спаѓа во останати услуги. Значи тоа е нонсенс. Значи такво нешто не постои во светот. Значи нема шанса под превес на тајна да се трошат буџетски пари на граѓаните. Да, службите имаат свои собствени ресурси, меѓутоа тие се набавуваат малце поинаку. Втора работа. Ми додадам дека јавноста воопшто не се скандализираше дека веќе следната година со ребалансот на буџетот 2008 година во јули на службата и се даваат 60 пати повеќе пари од колку што ги имала во претходната година, цели 25 милиони евра под скоро вакви. Ова е за она приказка за педофилот. И знаете што е најголемата моја жалост? Јас во тоа време бев председател на таа комисија, која што во принцип председател беше опозиција, меѓутоа има мнозинство. И многу тешко беше да се допре. И ке кажам еден детаљ, снимен е тој разговор помеѓу мене и премиерот ме викна во Крујевски, тоа беше 2007 негде пред 1-2 август. Две теми беа. Дали ке гласам за советот на судскиот совет, не е битно, и двете прашања беа едното, дали со Бучковски ке правиме партија, ја му реков, ако не го апсиш ке правиме, за да после 4 дена го прават циркусто во собрани и сасекјавате, не знам зашто и во договор со го. И второто беше, зашто јас, бидејќи сум пријател со директорот на службата, имам толку против него. Јас му одговорив, јас со него другар ке бидам цел живот, меѓутоа, има законска обврска тој да се појави. Да, имаше таму можност да дојде заменикот. Меѓутоа тој никогаш не се појави. И сега тогаш бев некој кокиче, сега мене ме радува што се појавува многу луѓе кои што веќе вистината им дојде во очи и го отвараат ова прашање. Имам многу да ви кажам за начините како се контролира. Значи имате непосредна контрола и посредна, непосредната собраниски, посредната е преку комисии. Комисиите може да бидат парламентарни, вон парламентарни. Имате во Австралија генерален инспекторат. Ќе споредуваме не, за тоа да малку. Кажам, тие комисии и моето искуство, доколку директорот на службата не се појави во Словенија два пати, го менуваат. Во Србија кривишно ќе одговара. Значи во системи држави кои што ние ги сметаме дека не се да речеме не заслужени. За и дури во Јужна Африка и во Јужна Америка се многу по-демократски соградени нас. Ова што вие го спомнавте, има еден експерт во лептокарија во Ерико, пошироко познат, и каде направи главната грешка. Апропо, главната грешка е направена затоа што фирмата е каде е формирана во САД. Знаете што? Во Америка кога ќе влезе долар од било каде. Нивните даношни деовредници, даношните служби ставаат шепа. Така ќе дојдеме до трагот на парите, пратите го трагот на парите и ќе дојдете до криминалот. Е тука е таа спрега. И мислам дека тие направија карни. Ама самата држава забранува. Тука е проблемот. Абсолютно. Они точно знаат каде да отвора таа фирма, онаму каде што собственичката е. Да, меѓутоа кога вие ќе користите таа иста опрема, да го слушате нивниот амбасадор, па ќе правите некои задкулисни игри со дел од другите амбасадори кои што се однесуваат дури на нивната сигурност и на нивниот живот, па ќе правите перење на пари, ќе правите шверцови со оружје, ќе користите таа опрема, тогаш и тие служби малце поинако размислуваат. Да, ја нова би додала само онака како што ја слушавме специјалната јавна обвинителка во собранието за станати и како сите поставуваат прашања околу извештајот за работата, истото еднаш да можевме го видиме Сашо Мјалков да стои така со извештајот пред себе и како што можеа да прашуваат. Зошто овој земал пари, зошто овој ви е советник, зошто тој, еднаш да го видевме, еве, поранешниот директор на УБК,
Па не сум сигурна. Ќе го видиме на друго место, сигурно. Ќе разговараме подосно дека умните држави, ако можем така да речам, држави со демократски капацитет. Држави со демократски капацитет пронаоѓаат алатки со кои тоа не може да зависи од добрата волја на пријателот на Еса Тракич, бидејќи така овдека ја представи таа врска. Ова друго како во кабинети се разговара дали ќе гласаш за ова или не, го оставам други да ја коментираат на социјалните мрежи, но не, на искачање пак го побарав да сведочи пред комисијата, толку претставува. Покажувате дека да речеме словенечкото искуство дека ако два пати шефот на службата не се појави пред парламентарната комисија, тоа автоматски повлекува почеток на постапката за негова оставка. Тоа е некаквата гаранција или против тежата на стравот во која едноставно не можете да го пренебрегнете основното, барем правило, за контролата на службите. Како вас, Висар, ви изгледат овие работи? Па мислам дека е од самиот почеток, од 2006 година, кога ВМРО и ДУИ по прв пат нели стапија во тој брак, да кажеме, ти и вие имате ситуација каде што директорот на ДБК учествува во тие преговори. Тогаш гледаш дека навистина докаде ќе иде работава. Значи, ако вие тука мафтате со документи дека условувате дека некој е фатен и не е фатен, тогаш работава нема да дојде до... Ќе зависи се од нели другата намера или што намера на тој што ги има сите тие информации класифицирани или не. Мене многу ме интересира, еве се да кажем, условно кажано, улогата на албанскиот партнер во цела оваа ситуација. Тие се многу анемични. Веројатно тоа што кажа господин Драгич дека тие го следат трагата на парите и веројатно тие поише и помеѓу идеологијата и парите една група на луѓе поише одлучија да ги следат тие со парите. Точно така. Кај нив има веројатно некој судир, каде што тој судир се, ако првно имало поголема група на интелектуалци каде што зборувале за идеологија, за правата на албанците, се таа се поише и поише се стеснува, се поише и поише е мала група на маргиналци, да кажеме, и остава просторот на, да кажеме, на некои луѓе кои што имаат криминално досие, кои што веројатно се контролираат од службите, затоа што така, нели, сите тие действија, сите тие одлуки така, натаму водат, и нивниот, да кажеме, партиски шеф не е више Алија Мети, него е Сташо Мијалков. И затоа сега имаат иронија каде луѓето која викаат дека имаш ДУИ и имаш БДИ. БДИ е нели албански акроним за ДУИ, а ДУИ е ВМРовска подружница на албанскиот фактор. Тоа мене мисле, после не можеме да бараме никаква одговорност од министри кои што немаат апсолутно никаква моќ за тоа што таму некој од ДБК со некој човек од ДУИ одговориле и договориле све. И затоа никој не ги прашува. И они се сведуваат на прашањето, па добро, што можам да изгубам ја? Нека имам само тоа во CV дека сум бил министер, барем 6 месеци и тоа со тоа ќе мафтам после која ќе заврши оваа моја функција јавна или колку да била таа функција, да кажеме, во тој период. Ви изгледали во таа смисла разбирлив или јасен за вас, овој молк на ДУИ, расфрлено водството на некаква фан страница на Facebook Pronto MK, во којем ги покажува сите фајлови кои што ги поседува за ДУИ како порака, емитува и некакви видеоматериали, одеднаш имате ситуација во која условно за таа тема војна водат ВМРО и СДСМ, едните велат прашите го Чаушот за снимките, другите велат јасно е дека ВМРО ДПМН ја става мината пред ДУИ за да дефинитивно ги седне во собственото седло. Па мислам дека тоа тие снимки се поише и поише ќе искачаат како што ќе се доближува денот на избори. И мислам дека тие ќе станат ДУИ ќе станат се по нервозни за тоа што ќе имаат таму и компрометирачки материјали. Нели, ние слушавме, имаше и најави порано од некои такви разговори кои што ги имаат направено во, да кажеме, со нивните партиски водачи. Но работава е дека они секогаш ги плашат албанците со тој, да кажеме, некој си бенчмаркинг на Титова Југославија и, да кажеме, на времето на Милошевиќ. А кога имале па албанците поише права? Сега барем зборуваат, барем сега се министри и
А инаку во тие разговори они се они викаат меѓу себе, зборуваат на македонски и имаат апсолутно многу перфектно многу убаво се разбираат. Така да, по еден разговор што го слушаме во Пронто, таму дури и Муса Џафери вика, се работам многу и станам како член на ВМРО. Значи, овие дури не работат ништо. И се, ако има такви компромитирачки материјали, мислам дека ќе станат се по-нервозни, ќе се разгори малце малце тензија и од самите групи, во самата дури. Не знам кога ќе завршиме. Поставите дилема, кој тоа го направи, нели, на чувениот лого на Дзинго. Гледано од страна, го спомнате Чаушот и тој е клучната фигура, нели, тој е под истрага и е судски процес отворен про него, меѓутоа ние не слушаме дека за него тој ги продал, иако неформално тие кажуваат дека тој ги продал за да се уновчи, меѓутоа против него не е подигнато обвинение, нели? Во обвинението нема ниту збор за тие така наречени 70.000 фајлови кои биле најдени во неговиот дошек. Некој сака да ги дисциплинира, дури. Само мислам дека тука се зезнале. Затоа што со сиот почит према имам таму и добри пријатели, они што правеле се правеле тоа е нивно, меѓутоа мислам дека дури има и поголем господар од овие што ги поседува снимките. Мислам, имаат и поголем одговорност према одредени структури кои се многу помокни и од тој што ги пуштил, па го фрла Чаушот во огин. Ова што го рече Вистар, мислам, тоа е желба за дисциплинирање, иако ја мислам дека тука длабоко се зезнале, абсолютно се слагам со тоа, ќе има се повише такви работи и во Македонија, во наредно период, за жал, ќе има се повише убиства, затоа што како ги се отвараат дел од случаевите, незгодните сведоци под една морална дилема што направили, ќе посегнат и по својот живот. Мери, само денеска проверувајќи ги исто така на интернет можностите на овој монструозен систем Фин Фишер, на британската гама, во лепезата на можности кои што ги дава софтверот, велат дека македонската служба купила се. Македонската служба купила се. Се обидувам да се линкувам со првата пресконференција во која Никола Груевски го обзнани државниот удар што имале намера да го извршат странски служби со некакви домашни македонски платеници. Ако можностите на системот даваат меѓу другото и подвижна мобилна опрема која што може да следи, дали всушност Груевски, фройдовски, опишувајќи ги жолтите комбиња, ни го призна собствениот систем кој што тоа веројатно во одреден период го правил, но сметаше дека е возможно да биде подметнат под опасната назнака странски служби? Истото го помислив и јас денеска, бидејќи тогаш на таа пресконференција ни личеше на сеир тоа. Жолти комбиња се возеле и снимале и сето тоа го како на подсмев ни беше. Меѓутоа, ако се отвори портфолиото на Гама Груп, таму стои децидно дека станува збор за набавка на возила, кои што имаат вградени системи за наблюдување, мониторирање, снимање во движење и сето тоа. И тука малку ми се врати, условно кажано, филмот за првата пресконференција и веќе не звучи така смешно. Веќе звучи толку многу, најблаго кажано, морничаво. Мене ме заплаши. Јас кога го видов портфолиото на фирмата со која што МВР склучувала договори, за кои што ние не знаеме, па ајде што склучувало уште и се испумпувале пари од сметката на МВР, мене веќе, ова не само што ми е монструозно, туку ми е заплашувачки и ми е страв дека ова понатаму може да носи многу, многу поголеми последици. Мислам дека дури ни самите ние не сме свесни што се значи ова и за нас, и за обичните граѓани. И се прашувам и веќе дали се 20.000 лица или е секој веќе, сечи компјутер. Дедовиве, прочитав дека всушност се што имате крај себе, а можете да го сметате како смарт. Нали е тоа телефон, компјутер, се во еден момент, токму и телевизор. Дури исклучен телефон. Да. Исклучен телефон, Skype, се може да биде врска во да, па дури тоа и стоеше таму во, нели, во понудите, дека едно интернет кафе, цело интернет кафе, секој корисник што ќе се приклучи, може да се мониторира. Секој кој што е приклучен на иста мрежа, значи, еве, во Телма телевизија, секој што е приклучен на мрежата во моментот, исто може да се мониторира.
Така што затоа велам заплашувачки ми и застрашувачки. Што е интересно така, што всушност сега открива колку бевме непредпазливи или толку беше едноставно просторот, атмосферата беше потполно заглушена до еден период. Имате чудни врски од неколку имиња кои покажуваат како е составен целиот овој систем. Првата информација која дојде во март 2013 година за системот потврдува дека IP адресата е во македонскиот Телеком. Кога ќе ги видите обвинетите во Трезор, сваќате дека еден од нив, Стајковиќ, е поврзан со другиот Стајковиќ во другата фирма која исто така набавува опрема за потребите на Министерството за внатрешни работи, а истиот овој сега во истрага Стајковиќ е неизвршен директор во македонскиот Телеком. И помошник министар во МВР за информацијски технологии. Целој кога има се. Кога ќе ги продолжите другите врски во останатите компании, ви изгледа како мали деца, кои едвај можеле да ги соберат своите пријатели од кафеана, на кои им ги поделиле сите улоги, и тие завршуваат во тој фамозен триаголник. Медиуми како бодигард, служба со обсек за сите потреби и фирма за бизнис која и е лесно непријателското превземање во македонскиот бизнис простор. Да, меѓутоа, ние досега не сме слушнале ниту една снимка која може да ни потврди, може би пострашното од злоупотребата на правата на луѓето, нека всушност, може би најважната или примарната работа е контрол, апсолутната контрола на македонското бизнис движење. Тој што е прв во информацијата, тој возможно може да го контролира целиот бизнес. Да, и веќе го контролира. Тоа е поинтата. Значи, ние на почетокот воопшто ниту знаевме кој е Стајковиќ, ниту неговиот брат Небојша Стајковиќ, ниту Коста Крпач. За понатаму да се испостави дека сите тие се поврзани со, реално се три фирми. Тие се тие три фирми. Финзи, НВСП и Ексико. Сите со газди. Во овој сегмент. Во овој сегмент. Има сега три пати по три, тоа се мултиплицира во било. Да, зборуваме за овој сегмент кој што контролира медиуми. Знаеме во Владислав Стајковиќ, исто директор во Мобико, тоа исто фирма за мобилни телефони. Газда на таа фирма е Жарко Луковски. Жарко Луковски е директор во Телеком. Небојша Стајковиќ е брат на Владислав Стајковиќ. Небојша Стајковиќ е помошник министер во МВР за информацијски технологии, кој што точно тој сегмент го раководи. Коста Крпач беше, да, оне, колку што според моите информации е близок пријател со Стајковиќ, со Владислав Стајковиќ, така што тоа е тој круг на неколку лица и реално три фирми офшор кои што се скриени во даночни рајеви каде што нема теоретска шанса да се најде патот на парите освен ако се покрене сериозна истрага како што направи СЕО, па да се пронајде дека парите се вртеле преку Кипар, дека таму е отварана сметка, па потоа таа влегува чисти пари. Има едно важно прашање кое веројатно, ако функционираат институциите, е првото логично што се поставува. Во оно што вчера го соопшти обвинителката Фатиме Фетај, произлегува дека прво обвинетите двајца заминале лично во Британија за да разговараат за купувањето на опремата. Потоа станува потполно нелогично. Ако МВР, представувана од своите двајца клучни луѓе, кои имаат надлежност да разговараат околу потенцијалите на својата институција, да не се лажеме, на системот веројатно му треба апгрейд затоа што вие имате нови апликации, нови алатки кои со постоечкиот обсек не можете да ги следите. Ама тоа го нарачува МВР, а не сега постанува потполно неасно. Зошто МВР, па тоа е прашањето. Станува неасно зошто кога се вратите од Британија, разговарате непосредно со компанијата, дома решавате работата да ја дадете на сосема друга фирма која за вашите потреби ќе увезува нешто од компанија за која е јасно, ни сите потврди, дека исклучиво работи за владини институции. Милион долари провизија. Много е наставно. 1 милион бакс. 800.000 евра е потребно. Прв пат измислимо Македонија. Така функционира Америка од 2001 година. Ти ги вика тој аутсорсинг, например. Целата таа логистика околу војната индустрија им ја аутсорсираат на приватни компании, затоа не и да платјат, па после овие луѓе кои што се делот носеје на одлуки на овие институции, завршуваат во менеджмент бордови на тие компании.
Така да и прислушкувањето не е нешто ново Македонија. Тоа е 2001 година Америка не го воведе тоа со прст. Само да го одзваничи. Не, работава што Македонија има многу помалце ресурси и помалце пари има во оптика. Со трошењето на мари не би рекол дека. Не, окей, ама очите на луѓето се поише кога имаш полимитирани ресурси и затоа луѓето се посклони да не и да ти најдат мана ако немаш пари. Македонија не е многу богата земја, така зависи од тие градови. Ти го даде одгоре, значи не се жолти комбиња, жолти комбиња асоцираат, знаеш, на бардовци, најверојатно тие што ги збори ќе завршат таму, верувајте ми, кога ќе дојде време да одговарат за своите недела, прво ќе завршат у бардовци, кога ќе го прават, ќе се завршат у Дризел. Уште 99-та година имаше црно комбе Алхамбра. Ја секако Никола Грузе прашам вие да не формирате партија, па сега ова малку говор. Не, користам услуги на гатачка. Јас прашувам модерно е сега тоа. Значи прашавте зошто е тоа така направено? Ако го купи МВР, нема 1 million bucks reward, награда нема. Значи прашањето е колку пати, на колку места е повторено истото. Значи слушањето на граѓаните, се навикнаме да живееме со тоа. Се сеќаваш ти кога зборував јас ти си од жртвите што е присуствувани 99-та, 2000-та, значи ние знаевме дека се слуша. Се слушаше и 98-ма година, меѓутоа се слушаше за потребите на службата против нели државните непријатели. Што се однесува до технологијата. Знаете што ова е холивудска приказка, Дензел Вашингтон, така држава непријател од бројден. Гледате ги филмовите, значи пред 10-15 години техниката оди напред. Апсолутно сме тука. Значи, ти во моментот на времето кога сте гледале тие шпионски филмови се пушта вода, шум и сега нема има ти, такви пречестувачи, не знам што сакаш да правиш те фаќа на 300 на 500 метра и слично. Главниот порив на ова зласторничко здружение кое што ќе мора да одговара и ќе одговара се парите, кешот. Меѓутоа проблемот кај нив не е алчноста, болеста. Колку треба да украдеш за да биде среќен? Укради 1, 2, 5, 10, ама 100, милиарда, 2, 3, 5, треба да видиш проблемот да ти е во главата. И затоа, жолтите комбиња, они што ги спомна подсвесно, се ги спомна таму кај тој се заврши во таква една ментална институција. Сега се враќаме на почеток. Значи, верували или не, најдобра соработка која бев во таа комисија беше председател Нефти Манев. Зборам во времето кога ние бевме власт. Ние најдобра соработка остваривме со господинот Верушевски и Силјан Мицески. Побаравме неколку пати не премија. Аврамовски. Да, Василјан Аврамовски, се извинувам, сега тоа ме префрли на рек Битола, на Колубара, македонската Колубара. Значи, овдека со молби, со жалби, со плачење, со мувет, викам, Саша, дај бе формално правно да запазиме дека си дошол за да покажеме пред странците дека во Македонија има демократски надзор. Во Норвешка имате непосреден надзор, меѓутоа само во делот на законитоста. Никој нема да ги обвини службите зашто го слушал ЕСАТ или ВИСАР кој работел против интересите на државата. Така ли? Сите тие заштитни тела и механизми во Западот и во нормалните демократии се во два сегмента. Првиот е трошењето на парите, како се трошат парите, и вториот заштита на законитоста, односно правата на граѓаните. Ама ако излезеш, требаше да објасни какви се тие останати услуги од 12 милиони евра. Не, па јас какви се тие? Јас се прашав министерката, значи, знаете, некои прашања не заслужуваат одговор. Апсолутно. И затоа веќе имате несвршен студент на право кој што заврши, што ја знам, па ги слика куките на тајкуните, нели на водно за да истиот направи во Злокуќан или Бардовци, сите добро живееле. И вие имате сега кога го враќаме календарот на станите. Порталот Плюс Инфо на ден кога е собирана опремата за да замине на пресување, па потоа уште еднаш на рециклирање, средување, порталот Плюс Инфо, само затоа што во соседството живее уредникот на Плюс Инфо, објави фотографија што прави ова комбе пред управата за безбедност и контраразузнавање. Тоа не беше аларм скоро за никого. Се потврди дека токму тој ден е изнесувана опремата која потоа е средена во низ разноразни дробилици. Министер на ДУИ, тоа ме шокираше, во телевизиско интервју призна дека тие цело време знаеле дека се следени. Веројатно и знаеле. Каква е смислата на тој начин во својата глава да имате поделено функцијата дека вршите власт, дека сте извршна власт, ако во еден момент велите, ако е тоа работа на ВМРО, нека си ја бркат, ние знаеме, ма малку се пазиме што зборуваме на телефон и потоа ќе си ја бркаме другата наша работа. Сега веројатно стигнуваат во ситуација другата наша работа и оваа работа на препуштена на ВМРО, дека некаде се пресекуваат во притисокот или стравот и проценката внатре во ДУИ, што е поопасно за нив?
Сознанијата што може да ги изнесе ВМРО или компромитацијата што сега живеат условно на јавниот пазар? Сите аналитичари албанци кои ги прашува зашто вака реагира ДУИ, викаат дека се фатени они. Ако има една партија која што е фатена, тоа е ВМРО. Нели, од сите снимки кажува дека ВМРО е го ги направил целиот криминал, барем ментално. Имплементација одела и преку ДУИ, и преку ВМРО. Зашто ова да биде фатена и амнестирана, ова да биде само фатена да одговара, значи да биде уплашена во делот на одговорноста. Зашто го прави тоа ДУИ? Затоа што таму има 23 кои што носат одлуки, не заминува информацијата, не е децентрализирана партија, па сега ние ќе одлучиме. Да, ДУИ помага на секој начин и ова што е фатена да не одговара, затоа што така, индиректно ќе биде таа заштита. Така, таму има 23 луѓе, меѓу другото Али Ахмет и Муса Џафери, кои што се поише ВМРО-овци, што се ДУИ. Нели он, ако е Саша Мјалков директор на ДБК, кај албанците е тоа Муса Џафери. И така да, ако вие се здружувате за криминал, вие ќе останете сервилни и ќе останете браќа до крај. Нема да може да го, нели, да го кодошите те вториот. Така да, ние сме partners in crime. Не можеме се одеднаш да кажеме, ама јас сум албанец, не сме го прамова. Нема више етнику. Нема албанци. Боја на парите више не признава ни етнику ни тоа. Затоа викам, они ги продаваат овие колективни права за индивидуални придобивки. Тоа е тоа. Значи, кога доаѓаат изборите, ние сме гарант дека албанците ќе прават тоа, ќе прават тоа. На крај се сведува на 20-30 вработувања, но јас, мојата индивидуална фамилиарна агенда и асет и пари, нели ги зголемувам пропорционално со тоа што им го ветувам на албанците. Овде правиме пауза за реклами, па продолжуваме со нашата дебата. Бери ке направа малку врски со роковникот кој сега за доцнето не станува јасен, кој уште повеќе го згадува целиот филм, што всушност се изведувало, што се случувало во заднина. Освен ова слика на Плюс Инфо, денеска е повеќе од јасно после објавата на тврдина, дека во времето кога институцијата се подготвувала за физичко вадење на сите условно докази дека таа не е дел од Белјата, туку се некакви странски служби, одеднаш напрасно вратите се отворија за парламентарците, колку што се сеќавам, Антонио Милошевски и Солза Грчева со задоволство отидоа да видат како тоа функционира службата и биле љубезно примени од тогашниот директор на управата. Тој механизам во кој во еден момент ќе одлучат дури пратениците да ја одиграат ролјата за мир во куќата и совршениот ред, веројатно е една од работите кои покажуваат за ненормалноста на ситуацијата. Некаде во тој период дојде и фамозната изјава на председателот на Антикорупцијската комисија, на кој замислете се нашле новинарите дрско да го прашаат за анкетниот лист на Никола Гријовски и тој соопшти, не знам зошто ви треба, сега и никогаш повеќе за век и веков амин. Тоа е веројатно односот воопшто на институциите кои треба да го одржуваат постојано фокусот и јавниот интерес за работите во кои повеќе од јасно е дека нешто. Ја затоа и на почетокот реков да, околу надзорот на УБК, не сме навикнати, како што рече сеат, дека треба да тоа пред јавноста да се соопшти како се трошат парите. Јас не можам како новинар да дознам кокав имот има државен функционер, имот кој што по закон е должен да го пријави. И сега, јас таа информација, он кажува дека е личен податок, иако по закон е должен да се ја објави на веб страната која патем и оние контролираат и на нивната веб страна се објавени анкетните листови на сите функционери и самиот председател на антикорупцијска мине ми враќа дека тоа е личен податок и он не може да ми го каже, а ние очекуваме јавноста да има увид од Сашо Мјалков да застане во комисијата и да даде отчет како се трошеле парите во УБК. Веќе вредностите и кај нас се изместија. Јас веќе кога ќе видам дека ќе добијам по пристап за информации дека тоа е класифицирана информација, а станува збор за инфантилна информација која што се бара. Значи, во кој медиуми одел одредена владина реклама? И стига одговор, тоа е класифицирана информација со назнака доверливо. Значи, мене ми треба безбедносен сертификат за јас да ја видам таа информација. И оттаму, на целиот тој систем на изместени вредности, веќе кај нас полека се создава таква свест дека се
што трошат државните институции и органи, дека сето тоа е забрането да се види. Како ги трошим дека парите? Дали реално имате впечаток дека кога ќе седнете да доработите некаква истражувачка сторија која е поврзана со трагот на парите, дека јавноста поставила некаков чуден долен праг што е добра истражувачка сторија и таа некако подразбира чудна бројка од 6 нули па нагоре за да го заслужи вниманието на медиумите. Да, тоа чувство дека можете да откриете работа која само упатува на знаците дека нешто веќе длабоко не е во ред. Многу често велам, проверете ги фотографиите на Facebook на бодигардите на владеачката елита, местата кои што ги посетиле, ќе ви стане сосема јасно за што се работи во ово. Но некако во нашата глава почнуваат да исчезнуваат тие траги покрај патот кои недвојбено упатуваат дека нешто сериозно се случува. Мене ме чуди и кај граѓаните е веќе така. Значи, со плата од 200 евра, не ги чуди ако се проневерани 800.000 евра. Тоа е мала сума. Ако е за споменик се дадени 1 милион евра, и тоа е 1 милион, не се, 40 милиони. А што очекувате од граѓаните кога главни емисии на телевизија се Звезде Гранда, Звездички Гранда, Пинкове Звезде, Пинкове Звездички. Вие приметувате дека како бројлери не направија, ни го пера перманентно мозокот и дава 200 евра и ти треба да биде среќен ако тие 200 евра ги примаш редовно. Да, бута, знаете каде е проблемот? Ти спомна слика. Сеа беше сликата позади таа претходната, его шефот на Злосторничкото здражење, преска беше главата со братучедот и тој радник што е. Значи, доаѓа време кога парите ќе се истрошат. Доаѓа време кога ќе нема да поделат на тие 185.000 јадници што ги запосле, они запосле 120, не ги 110.000. Кога не ќе можат да им поделат и тие мачни 250-300 евра, и тогаш тие ќе ги задават. Не јас и вие, верувајте. Толку е приказкат. Еве ги, еве сликата на Засторничкото здружување позади вас. Не, оно што мене ме зачуди вчера... Само дозволите да довршам. Да, извинете. Што мислите вие, зашто Ајден беше затворен? Што мислите, зашто Алфа ја презема? Ти го кажа на почетокот, триаголникот, нели? Физи медија, медиуми и криминалната организација. Кога вие, не само сега, ние имаме реално 20-тина години, реално отруење на граѓаните, симнување на прагот на толеранцијата. Ние сме отпорни на секој, бубашваби станат. Не може ништо да не уништи. Значи, бегаме од земјотрес, се сеќавате, три дена се спие по подруми, по паркови. Наредниот ден, на Курбан Байрам, празник. Градоначелникот на мојата општина става темели во паркот на 2 метри од зградата кај што живеат моите родители. Значи, ние немаме веќе нормален резон да луѓето кажат аман, бе луѓе доста е. Меѓутоа јас сум сакам да бидам оптимист и затоа ви кажам ке славината кога ќе престане да тече, ти истите кои што вика Лура, знаете што го на што го базирамо. Ако 2006 до 2008 и 2009 може би единствениот глас сме го правиле преска, спомнувам мојот тук кој што викаше, бунеше да се изразам вулгарно лаеш. Сега многу луѓе искачаат и бараат одговорност. Знаете што? Милион долара, не 800.000, 1 милион бакс од една единствена сделка. Прашањето да, зошто тоа не го купи МВР? Тоа е заинтересирана држава. Тоа е веќе многу јасно зошто не го купи. Колку ситуации има такви пинзи, минзи што јас знам? Во набавка на софтвери, во набавка во компјутери, во други планови. Ја дури лично мислам дека ова е една од најситните набавки. Една од најситните. Мене и не сум толку запрепастена од сумата, на вистина изместени критериумот. Она што е направено, тоа што е направено е позастрашувачки. Набавена е опрема која што најверојатно не треба никој да ја знае и да ја види, бидејќи не за џабе е ставена Финзи тука како посредник, освен за да се испумпаат нели, плюс тоа е чудното, не за џабе. Логиката е нашиот пријател таму ова ќе го сведе, ќе го среди. Ќе го среди. Државата исчезнува преку своите институции и приватните врцки и братствата стануваат единствениот сигурен триаголник. Ве подсетувам дека еден од пратениците кој беше член на комисијата на последната комисија за следење на службата Адили, мислам дека со месеци не може да се стекне со безбедносен сертификат. Председателот на комисијата вели дека упатил писмо во кое бара таксативно управата да му наведе што купила со какви спецификации, затоа не добива соодветен одговор, но одеднаш сите спецификации можат да заминат во приватна компанија која очигледно има право
повеќе да знае за управата за безбедност и контраразузнавање, отколку што можат и мораат да знаат институциите кои се надлежни да ги следат, да ги следат тие. Има сертификации. Сега ќе ти кажам што е, ти го спомна Дили, во мое време Тахир Хани немаше. И знаете што е смешно? Значи, се постојат два типа на добивање на безбедносен сертификат. Првиот е со влегување во парламентот. Вие сте влегле во парламент. Еве нема да учествува тој во расправата на комисијата, меѓутоа извештајот за работата на УБК мора да иде на пленарна седница. Тоа е правило, уставна обврска, законска. Тоа истиот пратеник што не може да биде член на таа комисија, као пратеник на пленарка ќе ја гледа таа работа. И сега што има? Значи имате два начина на добивање сертификат. Едниот е со влагање во парламент, а другиот е давање посебен сертификат. Како што ви кажав, во Норвешка, каде што на експерти од тие области им се надвор со парламентот и добиваат сертификат во време трајање на нивниот мандат. Значи кај нас не постои политичка волја. Ти убаво каже, членовите на фамилијите, кумовите, старосватовите, пријателите го имаат тој безбедностен сертификат, а претениците кои што се избрани од граѓаните, кои што треба да контролираат како се трошат нашите пари, тие не може да добијат. Ево тоа е перверзијата. Оливија, има еден момент сега, ми се чини дека и малце и влогот е по-големо зголемен сега. Ако во времето на СДС буџетот се бројало во милиони и некоја корупција во илјадици евра, тоа била многу голем скандал во Македонија. Сега најмалиот буџет е 2,5 милиарди евра. Ако сега од него крадеш 10% во име на провизија, тоа се 2,5 милиарди евра за 10 години. И сега целата оваа работа се прави, нели, преку тоа рекош, преку аутсорсинг, преку давање тој, да кажеме, типс на тие мали компании, за да стане здружината, да биде малце и по-весела и по-добра, за да може да одработи. Не можеш ти толкави големи пари да ги работи 1,20 години. Да, се скриви стиската трага. Викаш мал типс од милион долара. Не, па не. Па не, тоа е само за А сакате да ми кажете дека сметате дека 862 илјади евра се типс за пријателите, ако имате го предпоставка дека шефот е подготвен да чести... Еве ги позади, за нив е малце. Ако имате вие 5 милиарди евра во готови пари, надвор држава, тоа се типс, на вистина. Ама да не забореме дека предречи си 10 години за ова иста сума пари се отвори случајот Бачило и тука јавноста пукна тоа. Стануваше збор за огромна 760 илјади евра. Ладо Димов е осуден за 22 вработувања. Овие вработија 120 илјади, бе, луѓе. Зашто зборуваме? Но Теро Николас Стојминович се релативизираше така. Не, треба да им дадеме кредит за методологијата која ја ние даваат. Апсолутно се лидери во таа смисла на децентрализација и на отварање на целиот тој систем на луѓе кои што заработуваат или имаат придобивки од ова. Затоа вие немате сега избројаме медиуми. А кај се професорите, кај е универзитетска фела да реагира, да даде некој... Добиват тендерчи, добиват и они управни одбори, проектчиња. Тој нетворкинг на луѓе кои што добиваат пари од оваа влада е преголем сега. И вие не можете да очекувате од четање на улица дека ќе падне од етички морални причини оваа власт. Така да треба да... Оливера, само има само уште едно дополнително прашање за Висар, да не го заборвам, иако малку виси во рамките на оваа расправа. По сите скандали на Комисијата за политички систем, откако председателот на комисијата си зема процедурално, а процедурално се зема веројатно затоа што некој сака да приговара на тој што ја води седницата, Владко Ѓурчев си приговараше сам себе си веројатно на таа седница и тоа е фантастичниот говор за ВМРовската компонента во македонското општество. Владко Ѓурчев веќе одамна се бави со попис наталитет и такви прашања, 500 илјади за ВМРО плюс 300 илјади деца кои чекаат нели еден ден да гласат, тоа е ВМРовската компонента. Некаде долу седат Талат Џафери и останатите и ја гледаат таа математика што Владко Ѓурчев ја изведува од говорницата со една важна додавка. Ако ВМРовската компонента не добие 62 пратеника, тогаш опасноста СДСМ, ДУИ и ДПА да ја земат работата во своји раце, Македонија ја носи во таков хаос кој тој почна да го пишува од двојазичност, од какви секе бидат импликациите. Дали ви е нормално дека Талат Џафери му треба цел еден викенд да ја преспие настапот на Владко Ѓурчев за во понеделник да побара малку емотивно да се врамнотежи, да земе пауза? Ама подосно разбравме дека всушност проблемот бил да се извини поради тоа што меѓу другите го вмешал и Албин Курти. Можно ли е партија која е политички партнер во владата да одгледа таков настап на Владко Ѓурчев и на крајот да одбере што е всушност за нив проблемот? Или им одговара на двете партии да го повторат филмот од 2011 година, едните кои велат дај ми ги сите пратеници да не дозволам
чуда по Македонија? Тоа е само има една мала разлика сега. Ако овој пат овдешните албанци не ги примаат овие функционери на ДУИ, тоа го гледате во Куманово, сега не може да одат они таму. И во некој... Не само Куманово. И други, да кажеме, места. Они се единствена патриотска карта им останала да ги добијат симпатиите на политичарите и на тие што имаат одлука во Албанија и на Косово. И ако таму ги боцнеш со тие луѓе таму, они не се, се покажуваат погледни патриоти. А дека апсолутно е артифициална кризата, дека се и тоа се гледа од авион, дека овие двете партии еднаш подбуснуваш на кризата е ВМРО, другиот пат преку ДУИ, да се одржи таа некоја си тензија и дека еве ние апсолутно да кажеме монопол на улогата, дека ние ги браниме етничките прашања и закопањите во тие. Најважно тоа, мислам, не е важно како ќе реагира ВМРО или ДУИ. Важно е дека 500.000 луѓе заминуваат од Македонија од 92 година според БИРН. Имате 35.000 основци помалце од 2015. Значи, ќе испадне дека овие најглавната и најголемата изборна единица за ВМРО и ДУИ ќе биде 7 и 8 и 9 во странство, кај што треба да ги изберат луѓето, да добијат од таму пратеник. Нема да остане ни еден човек здрав, со здрав ум и памет и разум да остане во Македонија. Ние имаме одлив на мозоци, луѓето си бегаат од тука, не гледат перспектива. Ама не мислам бројот дека тие би ги бркале ВМРО, ДПМН и ДУИ. Не. Некако мислам дека... Не. Те нема шанса да гласат, али убава перспективата на луѓето не гледат во Македонија. Бројот на самоубиство се зголема во полушка. Така да ја не гледам дека... Ние што да кажеме се за ДУИ, дека они прават тензија, работата во теренот е навистина лоша и ептене за мала земја која што се базира на единствениот ресурс кој што ја има Македонија, тоа е човечкиот капитал, немаме ни друг ресурс, освен тој човечки капитал и таа некоја си разна... Натрешни органи. Да, да, тој диверситет етнички, културолошки, религиозен, па тоа па, сеја по етнички ровови ние македонците да ги спасиме од албанците, албанците да ги спасиме македонците, ние ја губиме таа кооперативна предност, а тоа е тој човечки капитал кој што заминува луѓето како готови готови производи во странство. И нема да имаме Македонија. Вера, она што мене ме боли. Имам само едно дополнително како споредби, може би важно во кој филм ние сме влезени. По падот на Берлинскиот ѕид и падот на Штази, 600 милиони фрагменти или претворени во конфети досија се искинати од службата во неможност тоа да го прават апаратите, ги нарекуваат хартиените волци на Штази. Значи, они кои ги правеле досијата, сега седнуваат да ги скинат, затоа што премногу брзо и за нив нестварно пред очите паѓа се. Подосно успеваат компјутерски инженери да ги состават сите тие фрагменти со најневеројатна технологија и околу 1.700.000 германци се пријавуваат од тие составени одново досија да ги видат записите за собствените животи. Таа епизода временски некако завршува со тој труд и чувство на германското општество на некој начин да им се одолжи на луѓето кои што биле жртви во сротниот процес. Македонската тајна полиција забрефтана го отпочнува истиот процес. Дали ние сега ќе сведочиме на хартиени волци кои ќе кинат се од тоа што останало таму, или ќе успееме да стигнеме низ некаков систем, сепак да дојдеме до вистинските одговори во колкава мерка животите на луѓето биле во посет на службите и колкава е штетата што е направена од таквиот процес? Јас се сомневам, затоа што за се е потребна волја. Значи, ако градите ново општество, ви требаат и нови вредности. Мислам дека во сегментот на нашите служби ние имаме одредени структури, различни, кои што во интерес на една или друга или трета политичка опција сочувале дел од овие документи. Тури илустрацијата кај нас која беше направена, не беше направена вистински да биде, знаете, па да ги затвориме траву, се помириме и идеме напред, него таа беше донесена за политичка пресметка со неистомисленици. И мислам дека ние и како луѓе кога држава го немаме тој капацитет. Јас би сакал тоа час поскоро се затвори, но и одев да го гледам своето десе. Се враќам на она прашање што преска го отворивме. Знаете што мене ме боли? Мене ме боли после 25 години, после 10 години, тоа го запознав Ѓорче во парламентот 2006 година, како собираш на сликички, како со истата реторика се обидува истиот филм да го протне по втор, трети, четврти пат. Јас сум сигурен и мислам дека и висари сите овде, кога сме сигурни дека тоа веќе нема да помине. Оно што мене ме боли
е тоа што се осмило да ме, извинете, наизда онади во мозокот, во интелигенцијата. Значи, еве две-три мерки. Прво, еден поранешен министер, пратеник и градоначалник на Дуевика, оваа власт не направи ништо за граѓаните на општината во близина на Куманово, која што сум јас. Тој бил градоначалник таму, тој бил министер во владата со СДС и со ВМРО и бил пратеник. Која е таа власт што треба да им направи водовод, канализација или патишта во таа општина? Втора работа. Никола Груевски дозволува перверзен увоз со 200.000 стари автомобили за потребите на граѓаните да се додвори, кој купува отпадот од таму. И ако тоа може да направи со ваучери на граѓаните да купат понови коли, тоа се прави во светот. Сега истиот тој со моите пари, со нашите пари, ке давал по 300 евра на тие за да ставале плин. Објаснете ми во основа на кој закон, на која негова мисла тоа го прави. Втора работа. Ги донесе сите, ги испразни селата и градовите од Македонија, ги донесе сите во Скопје, сега ќе им дава пари да се враќаат назад. Што сега да кажам? Они нас не третираат како комплетни идиоти. И уште една реченица, еден твој мој заеднички пријател вака вика денеска. Абе луѓе, ако после 1 октомври, значи од утре, граѓаните на Македонија не сватеа ситен типс, бакшиш од милион евра, а такви бакшиши многу има, ќе излезат на избори на 11-ти, ако не сум сигурен дека ќе ги има, пошто не им одговара, и после тоа пак има да довербата на ова злосторниско одржение, тогаш тоа што ни се случува со право. Значи, ние треба да се преиспитаме каде ние застанаме. Ако вие дозволите да вас ве слушаат, да ве понижуваат, да ви ги шиканираат децата, сопругите, сопрузите, да бидат дел на мобинг, научени. И сето тоа да поминува што вие рековте, еле 200 евра среќен сум, тогаш дефинитивно ние не сме народ кој што заслужува да има држава, да има систем кој што функционира. Значи грешката е во нас. Чудите може да биде полошо. Е, биде полошо тоа, да. Овде ќе направиме. Или да има залепи лекови. Овде ќе направиме уште една пауза за реклами и се враќаме во емисијата. Мери, само последниот ден имаме збирка од абсурди. Основното јавно обвинителство брифира дека клучната работа во врска со Коста Крпач е фамозниот Сони телефон на академскиот сликар кој знаел точно како да го заштити, да не може ниту еден експерт да го отвори за да видат што се случувало во комуникациите. Во исто време судот не може да го прифати USB-то затоа што е посебно заштитено, па попладнево обвинителството достави фотокопија од доказите за да одлучува во однос на обвиненијата кои ги поднесе во судот. И тоа е целата таа рашуманијада. Во истиот ден кога осамнува мејл комуникацијата на обвинителката, што веројатно не е случајна порака да чувате 8 месеци и сега просто да објавите баш кога се објавуваат. Простор. Дали тој тип на напади кои доаѓаат од потполно нејасни и недефинирани адреси кон кои Министерството за внатрешни работи не успеа целиот овој период да се постави, го споменувам и Пронто МК и предходно Никола Тесла, упатува дека се движиме кон изборен процес во кој партиите имаат чувство дека се Валкано веќе не е Валканица која им прави, кој прави проблем ако сте ја загубиле првата чест, но за сериозното истражувачко новинарство доаѓа период во кој не може да се надпреварува со овој тип на фрлање така наречени нови аргументи и дека во принцип и всушност изборната кампања не е вистинското време кога скромните можности на македонското истражувачко новинарство можат да дадат резултат на трагата која почна сериозно и доследно да ја работат. Добро, ние во трагата реално сме и добро влезени, веќе на памет ги знаеме сите шеми, бидејќи и сега свеќе ми не биле толку многу сложени впрочем. Тоа се три фирми, три лица кои што никој не ги знаеве, на пример на вас дали ви значи нешто името Тодор Мирчевски. Еве тоа е директорот на фирмата Ексико која што поседува страшен бизнисмен. Тоа би требало да биде. Немаше пари претоа сендвич и преку ног му тргнуе. Уплатил лото. Мислам тоа се имења кои што најверојатно најблиските соработници од доверба, кои што ги има една структура и преку нив се прават сделките како ова за која што слушнавме вчера. Мене она што повеќе ме плаши од сето она што ние сега сме сведоци на судири меѓу институции кои што треба да имаат иста цел. Значи имаме јавно обвинителство, имаме специјално јавно обвинителство, а моето чувство е дека имаат два сосема различни табори, со две сосема различни цели.
Едните викаат на привиди ќе кажат, они не ни го даваат записникот за Куста Крпач, а другите викаат не можеме да им го дадеме затоа што не сакаме да ги знаат тие податоци што ние ги имаме. Значи тоа се две различни. Го имаме судот кој што специјалното јавно обвинителство постојано и постојано бара притвор за Горан Груевски затоа што се уште може да влијае на сведоци, се одбиваат доказите. Така што мене ова ми личи на еден лавиринт од кој што за кој што немам добро чувство дека добро ќе се разреши, бидејќи сепак се е во рацете на судот, а судот знаеме во чии раце. И така што до изборите, ако се случат, мислам дека би ги искористиле сите можни механизми за да го одолговлекуваат ова. Така што тешко дека ние некој од овие случаи би виделе барем еден од овие осомничени да излезе пред суд или да биде поднесен, да биде прифатен обвинителниот акт. Значи до толку, барем да видиме до декември, аз во тоа немам баш и верба. Мислам дека ќе направат се што е во нивна моќ за ниту еден од нив до изборите да не седне во обвинителна клупа. Е сега до тога што и како ќе биде истражува некои истраги дополнително ќе ги гледаме, тоа вака останува на нас да седиме и да ги разлибуваме и да ги пренесуваме до јавноста. Барем толку можеме ние. Станува јасно дека се се фрла само на една адреса и тоа е чувството дека или Јанева ова ќе го разреши или ние всушност ќе бидеме најизманипулираните луѓе кои на 11 декември треба да излезат за да дадат политички мандат на изборите без воопшто да го знаат вистинскиот одговор на барем две важни прашања. Кој слушаше во ова земја, тоа е веројатно првото и најважно, и некој од овие, да речеме, дали може да се потврди барем една од криминалните афери кои што ги отвора обвинителството. Најжалосно во цела ова приказна е, ако има избори во 11 декември, дека на место македонскиот гласач да слуша идеи како да се справиме со глобалната економска криза, дали Македонија треба да биде аутсорсинг држава, дали треба да се фокусираме на секторски развој, на некоја гранка економска, ние мислам дека ќе се фокусира целата кампања на тоа дали на вистина Али Амет и го пцувал пророкот Муамет или дали Гоца и Ставра Ива имале на вистина некоја љубовна врска, наместо да ги решаваат буџетските прашања на Македонија и дека тој ќе биде и целиот халмарк на таа. Нема да имаат никакви нови идеи, а сите задолжувања ни стигаат пред врата и дека секоја нова идна влада без ова дебата, да кажеме, суштинска, нема да може да го реши тој, да кажеме, трансформативен проблем што го има во Македонија, тоа е порастот на јавниот долг во Македонија. Без разлика кој е нарачателот, кој треба да слуша, кој треба да прислушкува, ја мислам дека на граѓаниот на Република Македонија треба да му се дадат решенија како понатаму се справиме. Државите во соседството Косово, Албанија, Босна грабат многу напред. И ние барем за две години се занимаваме кој што прислушкувал, кој што каква љубовна врска имаат по телефон и мислам дека тоа ќе биде и халмаркот на ова изборна, да кажеме, месец. Некој ќе нарачува и ќе порачува прислушкувани разговори од Косово, некој друг од Србија, некој друг преку некој друг портал во Бугарија и на крај се сведува да избереме на човек што навистина не го пцува пророкот Муамет, него навистина има искрени намери да ја справи ова влада, а пред тоа да не ни кажува на пример како го мисли општествениот, политичкиот поредок, економската, да немаат никоја си економска програма во Македонија. И тоа е жалосно во сва тоа приказна. Секре. Значи, јас сум оптимиста и му верувам на Аджи Ниджо и 40 разбойници. Он рече, вистината е како шило врати и ке искочи. Значи, јас еднаш реков, имам две вести за граѓаните на Македонија. Едната е Никола и бандитите ќе заминат, другата е малце ќе потрае. Сега прашање е релативноста и дали тоа ќе биде на 11-ти или ќе биде малце подосно. Бидејќи секоја сме доснеле со модата, како Македонија, решението го гледам во Хрватска. Во Хрватска имаш избори, се почисти старата гарда, ускок функционира. Во Романија исто, немој да мислите дека нивното обвинителство го имаше поединаков пат, сега секој ден апсат по некој хоштаптер што го плячкал романскиот народ. Јас сум сигурен, дали ќе биде тоа господ Јакатрис или некој друг Марко Зврлевски, дека со тек на време институциите ќе проработат, затоа што со првото појавување во судницата на дело од овие хоштаптери и бандити ќе се појават заштитени, нема да има толку многу самоубиства, не можат сите да се самоубијат за да они останат на слобода.
Значи каменот доаѓа од блиско. Нивните најблиски се работници ќе пропеат и ова бандитска дружина ќе заврши таму кај што е местото. На во исто на буништо ропотарност и повести, односно во Идризово и околните затвори во Република Македонија. Доколку не се обидат да избегаат. Ова е крај на емисијата вечерва, се задржавме во рамките на терминот. Не знам дали нешто околу опасностите за кои што вечерва сакам да зборуваме би стана појасно од ова дебата. Можете да нурнете и проверите уште по нешто на интернет. Комплицирано е, но како велат, не останувајте пред екранот за да видите новата турска серија, затоа што некаде попат, додека вие сте зафатени со толку важни работи, секој ден се киднапира по уште едно парче од вашата работа, слобода и живот. Благодарам што вечерва гледавте Топ тема.